Добро вечер, почитувани слушатели, добро дојдовте и денеска во уште едно издание на емисијата за Смуджаси Джес, која што ја слушате секој петок од 18-19 часот на оваа фреквенција на 24 часовното онлайн интернет радио Space Радио Македонија Скопје, заедно со вашиот воител и уредник Александар Сандовски, како секоја недела, секој петок, така и овој петок ќе слушате многу добра музика, почитувани слушатели. Кога станува околу добрата музика, тука е на стартот на оваа емисија Боб Джеймс, единствениот врвен Боб Джеймс, каде што едноставно не можам да не го пуштам, каде што секојдневно го слушате, ви го представувам јас. Боб Джеймс е најдобриот гитарист, односно гитарист Бони Джеймс е гитарист, Боб Джеймс е клавијатурист. Да, ето тоа е, да знаете добро дека Боб Джеймс е клавијатурист, Бони Джеймс е гитарист. Инаку, што се однесува кон информациите, јас минатата емисија ви читав од книгата од најубавата и добра книга со сите офатени внатре од интервјуа на врвни музичари широм целиот свет, кој што биле тука кај нас во главниот град во Скопје, во Македонија, кој што биле на Скопскиот джез фестивал или пак на Офест, фестивалот кој што го организира и главен организатор на сето тоа е Оливер Белопета. И јас минатиот петок ви читав од книгата на Ненад Јоргиевски. Денеска ќе продолжам да ви прочитам уште нешто од книгата на Ненад Јоргиевски, уште некои интересни работи, почитувани слушатели. А кога станува збор околу интересните работи, тука е и тоа што сакам да го споделам со сите вас. Денеска ќе ви читам за Девид Силва, односно Девид Силвијан, каде што вели: «Жоба ми е да им ги отворам срцата на слушателите». А за што станува збор, вели: «По многу години во музичкиот бизнес, малкумина уметници може да ја спроведат, да ја споредат собствеността со репутација на Девид Силвијан како музичар со значителен интегритет и кредибилитет, иако од 1984 година до денес немал вистински хитови, сепак тој се уште продава албуми во големи тиражи, ги полни концертните сали. И што најважна, има наклоноста на своите современици, што резултираше со голем број гостување и заеднички проекти со музичари како што се Руиджи Сакамото, Джон Хасел, Сейген Оно, Майкл Брук, Роберт Фрип, Бил Нелсон, Холгер Шукај. Вели дека Силвијан станува познат со синт поп бендот Јапан од почетокот на 80-те години, но за него крајот на овој бенд означува почеток на една поинаква приказна и поинаква креативност. Тој следи еден електричен правец што го носи некаде помеѓу поп и авангардната музика. За разлика од многумина, овој уметник се покаже како еден од најсмелите истражувачи во поп светот. Неговата кариера како соло уметник не може да биде опишана поинаку освен како разновидна, богата и секогаш современа. Тоа што го има изградено е посебен звук на еден камелеон, што е сосема невообичаено во поп музиката за луѓето тој ранг. Многумина во поп светот ногиат формула за која се држат за секогаш, но за разлика од нив, Силвијан е некој што презема ризици, создавајќи музика што во себе носи нешто поетично и спиритуално, а изданијата се како места каде што тој застанува на својот аджилак. Ето тоа се вели за него и вели дека уште од своето прво соло издание Brilliant Trees,
1984. godina Sylvian, inspiriran od pristapot na Brian Eno, go spojuva svojot dlabok i rezonantan glas umešnosta vo studiota tuka na jedno mesto gi postavi работите што ги бидат карактеристични на таму за неговата богата кариера, односно создава да создаде спој одлична визија и прифаќање пред извици. Инаку, за сите кои што не знаете или знаете, Brian Eno е човекот кој што компонира амбиентална музика, каде што неговата музика не е многу прилично добра за слушање, затоа што е амбиентална музика, но амбиентална музика од оној тип на амбиентална музика каде што се користат повеќе свери и некој не може да поднесе таа музика, не може ни да разбере, нормално е тоа, но за разлика пак Brian Eno е познат затоа што тие негови симплови ефекти што уште не имале користено нормално во неговата музика, во неговите цединја вклопувано, се искористени за многу филмови, документарни, краткометражни, долгометражни, што уште не. Затоа е познат Brian Eno. И треба да се учи од Brian Eno, барем за оние кои што почнуваат да прават амбиентална музика. Како сите што правите и прават во светот, како ја што правам амбиентална музика, секако имам учено од Brian Eno, но и не само од Brian Eno, туку и од Jean-Michel Jarre, е да тоа да се каже, и Jean-Michel Jarre е еден од тие кои што прави амбиентална музика, но да се навратам назад и да одам со Девид Силвијан, каде што вели дека уклопува такви звуци и од амбиенталната музика во джез музиката. И кога станува збор околу Девид Силвијан, ќе кажам само уште нешто и ќе одам на друг джезер, за да не биде многу да раскажувам за Девид Силвијан, затоа што времето не ми дозволува многу да раскажувам за еден джезер. Но во некоја друга емисија ќе се навратам пак на овој джезер. Но ќе ви пуштам нешто да чуете и од овој джезер во оваа емисија, секако. Вели со распуштањето, односно, се извинувам, вели изданијата што следуваат, како што се Gone to Earth, Alchemy и многу други изданија. Вели новиот милениум го започнува со напуштање на својата долгогодишна дискографска куќа Village, објавувајќи две богати уникатни компилации, вокалната Everything and Nothing и инструменталната Come For, кои на својствен начин ја сумираат неговата кариера и даваат убав портрет на уметникот од тога што се пушта во независно издавачство со Samadhi Sound, каде што на едно место се среќаваат визуелните уметности и музиката. Овој интервју всушно се состои од две интервјуа правени во различни периоди. Најбавата работа за секој што прави интервју е кога човекот кој го интервјуира има и богата историја и широк обсек на интересирања, а во случајот со Силвијан тоа се визуелните уметности и неговата заднина. Во тоа, кога беше објавено за All About Jazz, овој интервју беше најчитано за 2010 година и беше прогласено за најпопуларно интервју. Тоа е едно од најчитаните воопшто во All About Jazz, а беше на почетокот на мојата соработка со Smut Sound, чии изданија ги рецензирав за овој портал. Потоа вели, со распуштањето на бендот Јапан во времето кога бевте на врвот, на некој начин и го завртевте грбот на популярноста, но и покрај тоа преживеавте, иако не живеевте живот на поп звезда, сепак се уште продавате албуми во големи тиражи, а вашите концерти се обично распродадени долго пред да се случат, како и го пишале тоа. И сега тука тој вели дека со публиката може да каже само некои работи што ви кажа секој што се наоѓа на слична позиција. Вели, со мене има големи број луѓе како што се наоѓаат на долго патување, почнувајќи од времето кога бев поп звезда,
каква се до ден денес. Може да се каже дека созреваме заедно, постојат слушатели што се приклучуваат и се заменуваат кога сакаат, на кој може би повеќе им се допаѓа вокалните дела, помалку инструменталните. Во ретки случаи и обратно. Тука се и други чие што љубопитност е предизвикана од некое особено дело. Со слушателите имам можност да се соочам за време на концертите. Затоа можам да кажам дека тие се највеликодушната и најлюбезната публика. Полна со душа која има право да ја очекува секој уметник. Ето тоа е што се однесува за Девид Силвијан. Во продолжение, почитувани слушатели, ке имате можност да слушнате нешто и од Девид Силвијан секако. Ке успеам да ви пуштам јас. А потоа ќе одиме и со секако уште едно интервју да ви прочитам јас од оваа книга на Ненад Георгиевски. Продолжуваме ние. Еве како што можам да видам тука, еве нешто најдов, дали е тоа не знам, но ке можете да го слушнете сега во продолжение, почитувани слушатели. Одиме композиција Носталгија, така вели. Nostalgia.
Ние продолжуваме понатаму, почитувани слушатели, вие сте во емисијата за Smooth Jazz и Jazz, а кога станува збор околу интересните информации, се до тоа што сакам да го споделам со сите вас, така ете, имавте можност да слушнете дел од Дейвис, односно да не се изложам, го слушнавте музичарот, познатиот од джезот и со примеси на амбиентална музика, а исто така и може би смут джез, Дејвид Силвиен со композицијата Носталгија, одлична музичка нумера од Дејвид Силвиен слушнавте. Ви препорачувам сите кои што сакате да слушнате повеќе од овој музичар, можете да си најдете и да си симнете, можете преку торент порталите. А јас продолжувам понатаму и одам со нешто друго за сите вас. Тука е Расел Милс, кој што вели сите уметности се стремат кон состојба на музиката. Едноставно, има многу да се зборува за многу музичари од светот, за многу светски врвни познати музичари, но на прашање што ги поврзува и што е заедничко за луѓето, како што се најс Ич Неус, The Cooked Twin, Дејвид Силвиен, Брајан Ино, Майлз Дејвис, Бил Асвел, Хектор Зези, Майкл Брук, Тори Такемису, Дејвид Туп, Нусрат Фатех, Али Кан, Јан Гарабрек, Майкл Најман, одговорот е Расел Милс. Милс е сликар, дизајнер, илустратор, видеоуметник, професор и музичар. Навистина, тој е присутен и активен на многу полиња. Како вистински ренесансен уметник, неговата работа покажува дека е отворен за нови предизвици и за истражување нови територии, но и да соработува со уметници што работат во поинакви области од неговата. Неговите ангажмани за дизајн на обвивки од албуми се доказ за тоа што пропуштаат луѓето, што само спуштаат музика од интернет, бидејќи неговите слики и илустрации се дела што пленат и го потикнуваат слушателот, гледачот на повеќе нивоа. Благодарејќи на својата имагинативност и благодарејќи на луѓето со кои се работувал во последните 30 години, тој е еден од најбараните уметници што со своите слики и илустрации најдобро покажува до кој степен илустрациите на кориците ја збогатуваат музиката или содржината на некоја книга. Уште од самиот почеток тој ги напушта стандардните класични форми, ставајќи акцент на симболични алузии. Неговиот заштитен знак се смели, живописни, понекогаш надреални бои, тонови и текстури. Тој работи во областа на дизајнот, создавајќи интересни корици за книги за луѓето како што се Семјуел Бекет, Јан Мекјон, Дејвид Туп и Милан Кундера, меѓу другите, а негови слики се изложени на безброј самостојни групни изложби од Лондон до Токио. Заедно со својот соработник Јан Волтон создава неколку мултимедијални инсталации, и тоа во Британија, Јапонија, Ирска, Шпанија и во САД. Паралелно со стикарството тој се занимава и со звучна уметност, а неговите музички изданија Strange, Familiar and Pearl and Umbra се звучни еквиваленти на неговите необични слики на кои сите овие музичари гостуваат на едно место. Што се однесува кон него и кон тоа во оваа книга Ненад Георгиевски што успеал да го запраша него, вели, вие сте сликар, музичар, илустратор, видеоуметник, професор, што било тоа што ви инспирира да работите во сите овие области, тој вели дека тука немало никаква искра или некаква огромна желба да работам во сите овие области. Како студент немав јасна визија во врска со изборот на животот, на животната кариера.
Меѓутоа, секогаш имав позитивен став за работите што не сакав да ги работам. Главната идеја што ги хранеше сите мои идеи беше да избегнам специализација и со тоа да избегнам да бидам категоризиран. Од секогаш сум бил љубопитен за безброј идеи, искуства уметнички, културолошки, историски, биолошки и научни и секогаш студиозно избегнував да бидам заробен во еден идиом или жарн. Почнав да работам во овие навидум различни области на креативно изразување делумно случајно, тоа е од мене бараа да работам во различни области и прифаќав. Ако работата беше предизвик, возбудива и ако ги почувствував луѓето што ме ангажираа, овие искуства обично ме водеа во други ангажмани, во други области исто така сите овие можности мораа да бидат етички и морално исправни. Предпоставувам во ретроспектива дека имав голема среќа и бев почестен да запознам и да работам со, но и за навистина посебни луѓе. Тоа го вели Расел Милс, а пак вели и нешто друго. Во суштина, предпоставувам, тоа се случува кога некој е дело без оглед на тоа дали се работи за музика или за нешто визуелно, ве воздигнува до небо или ви ги пресекува нозете. Сите ваши очекувања се распнуваат, но и вашите предрасуди се уништени кога ќе се случи ова. Јас тоа го наоѓам во изумувањето, правењето и реализирањето мултимедијални инсталации за конкретни локации. Инсталациите овозможуваат да се судрат цел еден спектар мои интереси, при што трагањето по теми и идеи за нив ми представува одскочна штица за многу мисли што ме водат во интересни и неочекувани правци до богати извори на можности. Исто така инсталациите ми овозможуваат да го истражувам триодимензионалното архитектонско, звучно, визуелно и емоционално, а правеќи го тоа ви овозможува да создадете простор во кој можете да се нурнете и како и со најдобрата музика, целосно да бидете внесени во делото. Ето тоа е што се однесува кон овој музичар Расел Милс, а кога вели дека интересно е да не се симнува само торенти, тука е во право, затоа што не е исто кога ќе земете албум, односно ќе купите албум, па имате на него кавер, кој што е во некој со некоја слика нешто интересно направено и тоа е добро да се има во вашата музичка колекција. Секако е добро да се има и оригиналното CD, затоа што оригинално ако слушате, едноставно ќе чуете квалитетно како што е снимена композицијата, нумерата, траката, а вака на еден начин не можете да знаете дали е со добар квалитет или е изместен квалитет од кога ги си минјате од торент, но како и да е за сите вас кои што немате можност да си дозволите или не сакате или не можете да си дозволите да ги набавите тие цединја оригинални од овие сите врни музичари кои што ви ги кажувам јас и кои што ви ги пуштам на Smooth Jazzy Jazz и во 24 часовното емитување на Space Radio Macedonia Скопје. Едноставно, затоа тука постаат торенти, квалитетен звук, неквалитетен, сега тоа е, ке се симнете и ке се слушате, тоа е ваше право, но едноставно, убаво е да се има целето. Јас продолжам понатаму и одам со Расел Милс, нешто ќе пробам да ви пуштам од него, ако има на некој од еве нешто ќе ви пуштам јас од Расел Милс во продолжение. De cenefa, pongo la piel del dirigente que me miente, siente mi indignación, cabrón.
¿Qué coño mandará mi religión o mi creencia? Pongo mi oído sordo a tus palabras necias. Now she wears a threadbare. She sits on the floor. The glass pressed tight to the wall. She hears murmurs low. The paper is peeling. Her eyes staring straight at the ceiling. Maybe they're there. Or maybe it's nothing at all. As she draws. Продължуваме ние, почитувани слушатели, с емисията за Smooth Jazz и Jazz. Днеска сме 21.04.2017 година. И четвъртият месец полека изтекува от 2017 година. Не найдов нещо аз от Russell Mills, но ќе најдам во иднина или пак во 24-часовното емитување на Space Radio Macedonia Скопје, пак ќе ви долувам, ќе ви пуштам на сите вас да слушнете, но вие ако најдете можете да си чуете. А јас продолжувам и одам со нешто, уште малку се дружите со емисијата за Smooth Jazz и Jazz. Тука одиме, продолжуваме со Holger, односно Holger Šukaj. Вели, може да се каже дека е ексцентричен, односно ексцентрик, што со едната нога е во авангардните води, додека пак со другата е некаде на периферијата од современиот поп сензибилитет. Тој е еден од главните двигатели и мозоци зад едни од највлијателните и најиновативните бендови. Легендарниот германски бенд Кан, со ова тој си обезбедил место во музичката историја, меѓутоа по распаѓањето на Кан, кон крајот на 70-те години започнува ново поглавје во неговата кариера што трае до ден денес и резултира со серија одлични имагинативни и авантуристички изданија. Šukaj, кој има полско потекло, е роден непосредно пред почетокот во Втората светска војна во Данциг или денешен Гданск. Неговите рани интереси за музиката биле црковната музика и хоровите. Познат детал за неговата фасинација за звуци е кога разнел руски магазин со муниција само за да го чуе звукот на експлозиите по војната. Неговото семејство се сели во Западна Германија, во тоа време тој се интересира за класичната музика и за диригирањето. Работата во продавница со електронска опрема кај него предизвикала искра на фасинација за електрониката. Вели, на почетокот тоа беше црковна музика, а подоцна джезот, поради што во 1958 година основав и свој джез бенд. Holger Jazz Band, со кој настапив на еден джез фестивал. Таму настапивме пред публиката и пред жири, што по настапот ни рекоа дека воопшто не знаеле како да ја класифицираат нашата музика, што ми беше драго, а најверојатно токму затоа ни понудија да настапиме и на радио. Подоцна големо влијание врз мене имаше Шток Каусен, кај кого јас и Ирмин Шмидт студиравме од 1963 до 1966 година, тука е и Булес. Исто така големо влијание имаше и Джон Кејдж, кој како и некои други композитори беше поканет во Берлин од страна на Штокхаусен да настапи и да одржи серија предавања, меѓутоа врз мене влијае безброј фактори како што се Ерик Сати. Сушност, не знам од каде да почнам. Вели, едносно, во 1958 годината присуствувал на предавањата и на концертот на Штокхаусен, еден од најзначајните фигури во музиката од 20-тиот век и набргу станал негов студент. Таму се запознал и со Ирмин Шмидт, еден од основачите на Кана, меѓу другите студенти што ги посетувале предавањата на Штокхаусен бил и Джон Хасел,
творецот на музиката од четвртиот свет. Што Хауса првпат го видов кога беше во посета на конзервативниот во Дуйсберг во 1958 година, на многу начини тој беше предводник на нови работи, еден вид црква во едно село, а знаеш дека куките во селата се градат околу црква. Чудно е тоа што тој имаше голема влијание врз денешната музика без да стане популарен. Од самиот почеток, за време на неговите настапи, седеше во публиката и манипулираше со звукот како диджеј. Мојата прва импресија за неговата музика беше звукот тоа лети некаде во вселената. Брзо пота одлучив да станам негов студент. Вели, на почетокот од 70-те години во Германија се појавуваат првите посериозни бендови по завршувањето на Втората светска војна. Иако во тоа време немаат некаков идентитет, сепак подосна за секогаш ќе ја променат историјата на музиката. Меѓутоа, најмокниот израз на германскиот експериментален рок несомнено дошол од Канбендот, што се состоел од искусни композитори и музичари. Нивниот пристап кон ограничувањата и инстант композициите наскоро станале легендарни, бидејќи снимале своја музика во само изградени студија, во еден замок и во едно кино. Во основата на бендот лежи еден микс од абсорбирани влијанија на Шток, Хаусен, Кејдж, минималистите и другообичните рок и блуз референции биле потиснати во заднината, на површината испливале нови идеи. Кан верувале во наоѓањето нов јазик преку постојано експериментирање и преку импровизација, постојано тестирајќи ги параметрите на звукот. Тие се едни од најгласните бендови во историјата на рок музиката. Бендот е оформен од двајца студенти на Штокхаусен, Холгер Шукај и Ирмин Шмид, потоа Джеки Лајпцит, Майкл Кароли, кој се поставата што ќе постои и покрај сите промени во персоналот, кога низ бендот ќе поминати Дамо Сузуки и Малколм Муни. Во текот на 10 годишното постоење, бендот со својата музика ќе постави нови стандарди што ќе бидат инспирација за голем број музичари и бендови од повеќе генерации, како што се Соник, Дејвид Боуви, Ино Джаск Вобл, Јуто Джулијан Коуп, Дав Де Орп, Јуритмикс и многу други. Во периодот на најголемата популярност на панкот, Джони Ротен од Секс Пиштолс пушта нивни плочи на радио, а во 1997 година се собира една голема група музичари од најразлични стилови и генерации, прави ремикс на материјалот на Кан, наречен The Remix. Ето тоа што се несува за овој музичар Холгеј Шукај.
Пронажуваме ние понатамо, почитувани слушатели, ете имавте можност да слушнете нещо от Шукай, нещо кратко ви пуштив, но много добро, вие можете да се слушате секако на многу портали каде што ќе го најдете, овој джезер, а јас предложувам со нешто друго што ќе ви го прочитам и со тоа и ќе завршам емисијата денеска. Емисијата да сможе си джез, затоа што веќе сме и при крајот на оваа денешна емисија, а станува збор за Джиан, односно Джиан Емин. Но вистина, Малкумина може да се споредат со искуството што Джиан Емин и членовите на Дено Жлуст ги имаат како музичари. Сушност Емин и другите членови од групата совршено се вклопуваат во профилот на денешниот музичар, каде што од него се бара да биде способен и умешан во повеќе жанрови. Такви како него, ако се слободни, може да се видат како свират во бендови од врвни музичари. Пример за тоа се луѓето од Помладата гарда, како што се трубачот Крис Боти, тапанарот Антонио Санчес или басистот Кристијан Макбрайн, кој освен активното учество во Советот на джезот, често може да се видат и како дел од бендовите на Пет Метини, Стинг, Джеймс Браун, Бил Брафорд, Елвис Костело и многу други. Еве сега за сите вас, кој што секојдневно го слушате Крис Бот и ви го пуштам на ова фреквенција, нова 24-часовно онлайн интернет радио, Space Radio Macedonia Skopje. Кога ви пуштам Smooth Jazz, ви го пуштам и Крис Бот и еве сега тука и за Крис Бот и кажува дека соработува со овој музичар. Вели дека бендот Жлуст е формиран 1998 година, а првото издание го објавува во 2000 година како додаток во списанието Маргина. Откако како проект Жлуст, тие имаат објавено 4 албуми, музика за филмот Како убив светец. Потоа вели додека пак под името Дено го објавија Тишина, албумот што беше работен со продуцентот Малколм Бирн, кој за себе подпишува продукција за издание на музичари како што се Боб Дилан, Еги Поп, Еми Лу Харис, Питер Габриел. Во изминатиот период, како едни од најангажираните состави, тие учествува во снимањето на неколку проекти за филм и театар на Кирил Джајковски, Балкан Кан, Големата вода, Три сестри, како и на албумот на Никола Коджабашија, Rivers of the Solitary Walker, кој од страна на BBC 1 во 2004 година беше прогласен за албум на неделата. Последните изданија на проект Жлус се проект Жлус со Македонската филхармонија и инкубатор. Тоа не беше планирано така. Музиката за проектот Жлус Лайф беше снимена многу одамна и вистината за тоа е дека имавме некои преговори со дискографски куки и од овде и од странство, но тоа не се реализира комплетно. Затоа целиот материјал стоеше во фиока. Најпосле дојде момент кога моравме да го објавиме. Прво бевме под притисок од нас самите, но и од луѓето што не познаваат. Тоа се луѓето што доаѓаат на нашите настапи и тие постојано не прашуваа кога ќе објавиме некаков материјал. Тогаш одлучивме дека ќе се случи тоа. Меѓутоа тоа е мотивирано од лични побуди, бидејќи кога имаш нешто сработено, а ти стои во фиока и со тоа не им го даваш на луѓето да го чујат, не доаѓа до размена на енергија, односно немаш производи. Сушност, имаш готов материјал, но тој не допира до луѓето и тоа не е доволно. Фала му, на тој му дојде и крајот на материјалот беше објавен, меѓутоа за време на тој период работевме постојано како проект Жлуст, и снимивме многу нов материјал кој во голема мера е снимен по разни концерти. Снимањето на тоа издание беше прекрасно, бидејќи на него работевме 3-4 месеци за време на летниот период, кога сите заминуваа на годишни одмори, ние работевме во студија буквално од утро до утро.
Меѓутоа работата со тоа помина во една убава работна атмосфера. Значи објавувањето на овие изданија што се случи во еден и ист период е случајно велики премиерата на филмот Како би светот во Скопје се случи во ноември 2004 година, а материјалот беше објавен веднаш потоа материјалот за ДНО, исто така беше снимен претходната година за подосно да биде преземен од Малком Берн за да го микса во неговото студио во Њујорк. Сушно што работите сами по себе се наместија за сето ова да се случи наеднаш. Ови изданија ги објавивме за нашата продукцијска куќа. Меднеш што не значи дека во иднина нема да се работуваме со други дискографски куќи. А пак, вели, една група музичари одлучуваат да оформат две групи што се вират со сема различни стилови музика. И вели дека бара да се одговори широко ова прашање, бенд или ова група, луѓе постојат или заедно се дружиме и настапуваме веќе 80 години, посебно јас, Мијо и Бејков, вели ДНО за групата, за настапи по скопски клубови. Во тој период свиреа голем број музичари, што сега се актуелни, како што се Михаел Парушев, Мишко на тапани, Тони Мичевик на гитара, Марко Петровски на бас, а еден период свиреше и Дино Милосављевик на тапани. Низ овој бенд поминаа голем број музичари, а од оригиналната постава останавме само јас, Мико и Кроки. По некој време се појавија Бејков и Парушев, имавме друг проект и свиревме сосема поинаква музика. Некако и Бејков влезе во тој филм и работите се споја, почнавме интензивно да се дружиме, да комуницираме и со тоа почна да се насетуваат некои допирни точки кога ќе се случи тоа, почнуваат да летаат искри и да се случуваат интересни работи, доаѓа до поплава од идеи за тоа што се може да се направи, да се случи. Некаде во 1998 година имавме свирка во House of Jazz, каде што настапувавме под името ФОС, но тоа беше всушност почетокот на проект Жлуст. Под името ФОС настапивме како квартет, јас Иван Бејков, Михаил Парушев и Газмент Бериша на виолина. Одржавме концерт што во тоа време се пренесуваше директно на Радио 103. Тоа беше одлично, бидејќи беше можност да не слушаат не само гостите во House of Jazz, туку и слушателите на Радио 103. Тоа што луѓето го слушна, многу им се допадна и формира формата и изведбата, бидејќи во тој момент немаше ништо стично на тоа што го правевме. Тука се преплетуваа различни стилови, филтрирани низ нашиот вкус. Тоа се случи во 1998 година. Во тој период се занимававме со Бојан Угриновски. Тој беше период кога свирев со оркестерот Езгија, се здруживме и се најдовме на иста бранова должина во врска со многу работи поврзани со музиката, како што се продукција, звук и многу други работи. Всушност, тој е најголимиот иницијатор и мотиватор. Бојан не фокусираше и не организираше заедно со него да го снимиме првото издание, објавено за списанието за култура Маргина. Снимивме 4 теми во студиото Тралала и денес и ден денес тој материјал ми е многу драг. Тој е период 1998-99-2000-та. Кога почна да функционира Комановскиот джез фестивал и организаторите имаа желба тоа да биде еден вид фестивал на етно джез. Добивме покана од нив да настапиме на тој фестивал, ние бевме позитивно изненадени и пресрекни заради поканата. За краток временски период го подготвивме материјалот, концертот помина одлично. Имавме среќа бидејќи Газмент Бериша, како и големиот мајстор на кларнет Медо Чун, беа слободни да настапат со нас. Оние по старите генерации го познаваат како придружен музичар на бендот на Есмаре Джепова, иако тоа не се знае, себе како композитор и како музичар тој влијал многу врз творештвото на ансамблот Сиевски. Потоа го средивме материјалот и бевме презадоволни како го изведовме тоа. Во меѓувреме, откако заврши концертот во Комановo, имавме една свирка со ДНО
И додека свиревме во еден момент, се погледнавме со Мио и ни беше јасно дека повеќе нема да свириме по клубови како ДНСО што престанаа тие клубски свирки. Пред тоа, додека се работеше на создавањето на проект Жлуст и на таа музика, веќе имавме и некои песни за кои сметавме дека нема да можат да се вклопат во жанрот на проект Жлуст. Еде, тоа е што се несува кон ова што ви го прочитав за Джиан Емин и за групата Македонска Дена. Одноставно ќе пробам да ви пуштам нешто и со тоа и ќе завршам ова емисија денешна за Smo Jazz и Jazz, почитувани слушатели, каде што имавте можност и денеска да се дружите со мене, со вашиот водител и уредник Александар Сантовски и со ова, да кажам, издание на книга од каде што ви ги читам овие извадоци од овие врвни музичари од тука кај нас во Македонија, од главниот град во Скопје, од Македонија и од светот. И едноставно се работи, уште еднаш ќе кажам, за музика и муабети, колекција на музички интервјуа на Ненад Георгиевски. Денеска 21.4.2017, ова е Space Radio Macedonia Skopje, 24-часовното онлайн интернет радио, Space Radio Macedonia Skopje. Јас сум вашиот водител и уредник Александар Сантовски и ве поздравувам сите. Поздрав до наредното емитување на оваа емисија за Smo Jazz и Jazz до наредниот петок. Поздрав и пријатно.